Добро вечер, драги гледачи на телевизија Рома. Денеска се собравме заедно со нашата екипа и правиме репортажа што мисли народот за градот Штип и за Македонија. Сега да одиме да прашаме некои што мислат. И еве сега одиме прашуваме некој од овој град. Добар ден, добро вечер, господине. О, добро вечер, добро вечер. На телевизија ли ќе ме дават? Да, да, да. А, добро, поздрав. А, што мислите за градот Штип и за Македонија? А, јас мислам за градот Штип да има работници, мајковците, татковците да одат на работа, да има работа. Што да мислиме? Па тоа е да има станови, клупи за седење, реката да се направи. Тоа е. Добро, ви благодарам, господин. До гледање. Може? Еве, наши драги гледачи, како што гледате, нашиот прв гледач ни кажа што мисли за градот. Сега одиме друг да прашаме што мисли за градот Штип. Добро вечер, господине. Добро вечер. Што мислите за градот Штип? Е, извини, дечко, јас сум од Македонија. Еве, кој што гледате, дечко не бил од Штип. Сега одиме да прашаме некој друг. Дечко, дечко, добро вечер, добро вечер. Добро вечер. Сакам да ја прашаме што мислите за градот Штип? А што овие камери тука? Е, па, војна за телевизија, господине. За телевизија ќе ме дадат? Да. Браво. Е, сакам да поздравам жена ми, може ли? Може, поздрави. Може. Жено, многу те сакам и сакам да правиме вечер 69. Добро. Што беше прашањето, дечко? Што мислите за градот Штип? За градот Штип? Да. Абе, брат, ја треба многу да се лечам, нема пари. Мајка ми, татко ми работат за десетилјадарки, за 19 денара. Абе, нема пари. Народот викат немат пари, возат БМВ-ња, МВ-ња. Абе, што да ти расправам, брат? Те, река 10 години го прават, не може да го прават. Шо, брат? Ти ми даеш ли, брат, пари да се лечам? Од кај, бе, брат, немам. И ти ли немаш, другаро? Немам и јас. И на тебе не ти дават плата, бе? Не ми дават, што да правам? Еве, ни стигна уште еден гледач. Добро вечер, господине, што мислите за градот Штип? Ташак. Ташак мислил човек. Ве благодариме. Сега ви кажуваме довидување од нашата телевизија, ова гледајте го на нашата програма.